Меѓународната детска ликовна колонија „Свети Пантелеймон“, која по девети пат ја организира општината Кочани, започна денеска со пристигнување на младите ликовни уметници и ќе трае до сабота, 29 август. Младите творци ќе бидат сместени во мотелот „Градче“ крај Кочани, а во текот на колонијата ќе творат на повеќе локалитети во општината. На колонијата поканивме за учество млади ликовни творци од повеќе градови на Македонија, истакнуваат од Одделението за јавни дејности на општина Кочани. Младите творци од денес па до сабота ќе творат низ Кочанската котлина, а како инспирација ќе им биде старата кочанска архитектура, оризовите полиња, езерото Градче, манастирскиот комплекс „Свети Пантелеймон“ и планината Осогово. Ликовниот педагог Александра Димитрова, која и годинава ќе работи со младите ликовни уметници, истакна дека иако денес е прв работен ден на колонијата, ликовните уметници почнале да создаваат дела инспирирани од природната убавина на езерото Градче. Делата од Меѓународната ликовна колонија „Свети Пантелеймон“ ќе бидат изложени на изложба по повод 7 септември, денот на ослободувањето на Кочани.